Приближивајќи се кон крајот на овој културен настан, имам чест да ви ја презентирам машката и женската народна носија од Радовишко поле. Оваа носија ја комплетиравме во текот на оваа 2022 година. Нашиот проект Теренско истражување Радовишко поле беше прифатен во годишната програма за култура на Министерството за култура на Република Северна Македонија и за истиот добивме финансиска поддршка со цел да се истражи и набави, а потоа да се комплетира и реставрира комплет од 10 женски и 10 машки носи од овој регион, кој во изминатиот период не беше доволно истражуван. Со поставувањето на кореографијата Радовишки собор од авторот Јовица Блажевски се појави и потребата од комплетирање на Радовишката народна носија. За таа цел ние направивме теренски истражувања при што откупивме одредена количина на народни носи и делови од носи кои подоцна ги реставриравме и ги подготвивме за сценски изведби на споменатата кореографија. Ја користиме оваа прилика да изразиме голема благодарност до Министерството за култура за прифатениот проект, укажената доверба и финансиската поддршка. Во женската народна носија од Радовишко поле, прв облековен елемент е кошулата, која е изработена од домашно лелено платно, и на долниот дел е везена со памучни конци и лскавци. Потоа се облекува и челак, долна до појасна облека, која напред на градите и од лактите надолу е украсена со свилен материјал, лскавци, траки и тантели. Над овој елемент во зимскиот период се носи рамен елек, долг до над колена, кој е изработен од домашна аладжа, поставен и полнет со памук, украсен со чипки, тантели и украсни ширити. На овој елек се облекува саја, која е изработена од домашно памучно платно, која е долга колку елекот, со долги ракави, а на задниот долен вез е везана со конци, тантели, лскавци во разни бои и дазени. Специфичен момент за сајата е тоа што предниците се везани на опачината и при облекувањето се завртуваат да се види лицето на везовите. Над сајата се облекува елече, кратка до појасна безракавна облека, изработена од индустријско орнаментирано памучно платно, украсена со гајтани. Половината ја преврзувале со широк волнен појас, кој е 10 см широк, а е долг 2 до 3 метри. Над појасот се преврзува скутината, локално наречена прегач. Скутината е рачно ткаена од волна со геометриски фигури како балка, баклави и стрелки и во долниот дел е богато украсена со монистра, лскавци и гајтани. Главата ја покривале со свилена марама, украсена со тантели и ја украсувале со цвеќе. Од накид носеле гердани, ковани пари и долни копци, а на нозата се носеле волнени чорапи и опенци. Основни елементи на машката носија од Радовишко поле се гаки, долги до глуждовите на нозата, кои се изработени од ленено платно, а над кои се облекувале чорапи, украсени со богато плетени везови и украси. Чорапите, зависно од социјалниот статус, може да бидат плетени од црвена или црна волна. Потоа се облекува кошула, која е везана на манжетните на ракавите и средишниот преден дел и на околу вратникот, како посебен специфичен момент на украсување на машките кошули. Како следен облековен елемент доаѓа фустанот, кој е долг до над колена и изработен од бело селско платно. Фустанот е изработен од клинови кои представуваат густи набори. Половината ја преврзувале со волнен појас на кој ставале украсни крпи, наречени бришалки. Од згорни облеки се носел елек, долг до половината, изработен од домашна аладжа и украсен со гајтани, лскавци и шарени памучни конци. На главата носеле кожна капа шубара, а на нозете опенци изработени од свинска и воловска кожа. Во оваа носија денеска ќе ја проследиме кореографијата Радовишки собор од авторот Јовица Блажевски и музички аранжман на Дарко Илиевски. Уживајте и ве покануваме на уште едно патување во светот на фолклорот.